ние правиме совршен проект за Црногорска. Она што зборувавме, за да може Ѓорѓе Петров да има два влеза и излез. Тоа што Црногорска е продолжение на Сарафов или како? Не, Црногорска дојде од влезот, па покрај кругата дојде и се спои овде кај Свети Петар и Павле. Да биде втор влез. Втор влез и излез од Градовско. Да, иде преку Бепенето Словеначка, продолжува преку Батовци, влага во Орпина Ѓорѓе Петров и продолжува покрај кругата и таа излега на обиколка. Ако ви направиле голем дел од сообраќајот во на урбаниот дел би се растерет. Многу луѓе што одат, ќе се завртат на таа страна и ќе се одат. Така да ние и почнеме со правењето на анализираната документација, така да понатака полека фазна фаза да почнеме да ја правиме. Така. Така да имаме градежна офанзива сега во Скопје, нема да имаме општина во која што немаме два капитални проекти. Така да и во Ѓорѓе Петров. И партизански ја правиме, ова дел овде го правиме, во некаде при крај на летото, почеток на есен, улица Волковска ќе почнеме да ја правиме. Моментално исто така во Кисла Јабука во јавното предприятие водовод и канализација прави приклучоци на водоводната мрежа, имаат водоводна мрежа, ма не може да се приклучат додека не се направат тие. И така да и таа работа се почна, така да кој друг ќе биде во Ѓорѓе Петров ќе имаме 3-4 проекти кои што се работат. Во Сарај два проекти, улица Сарај ќе почнеме малку, улица 5, во Кисла вода два проекти, Борис Лековски и Булевар Србија, во Аеродром исто така два проекти, Трета Македонска Булевар Аснов и фекална канализација по Видиовски морски вато. Имаме исто така во Газивова два проекти, едната е кружниот текнеш на 16-та Македонска бригада и втората е булеварот на Маджари што го правиме. Во Чаир два проекта, Кристијан Тодоровски како вчера го почнахме, па некаде за по 30 дена би трябвало 20 да почнеме фекална канализација скоро 1 милион евра по Джон Кенеди што ќе биде. Во Бутел, Кристијан Тодоровски Карпош и кружниот тек. Во Шуто Ризари, значи водоводот што се прави и главната улица, значи и таа ќе му е реконструирана, таа е под град Скопје. Така да е една голема градежна активност по кој што за сите општини по Соколо оние 15 улици што ги градеш ти во општината до кај се? Па преседателе, изградени се 9 улици. Во завршна фаза се останатите, негде до крајот на месец јуни ќе завршат сите улици. Сите 15. Сега се работи на Австралијска Антон Чехов, работиме во населбата Танекуја. И останува уште овие улички, мали улици. А 9 се, веќе се 8 завршат? 9 се тие дадени во употреба и веќе се во функција. Уште 6 ги работите? Уште 6 ги работиме, да. Интензивно. Но ова е главниот поток, главната сообраќајница во општината. Ова е главната арерија, најфреквентна и одека имаме најповеќе, да ви кажам, сообраќајни нестреќи, благодарение на градот Скопје и барањата на граѓаните. Поставивме скоро на секој 150-200 метри имаме семафори, да се намали брзината.